Еднаквоста во фокусот. Под ова мото утре во холот на училиштето Гоце Делчев во Виница, Музеот Теракота организира повеќечасовен настан за лицата со посебни потреби, во кои и тие ќе бидат активни учесници. Во пресрет на Меѓународниот ден на лицата со посебни потреби, Музеот Теракота утре со почеток од 12 часот организира настан во чии рамки се предвидени неколку активности. Во холот на училиштето Гоце Делчев ќе биде поставена изложба на фотографии од стара архитектура. Фотографиите се направени од лицата од Дневниот центар во Виница. Изложбата е во рамките на проектот Стара архитектура, финансиран од страна на Министерството за култура на Република Македонија како проект од национален интерес во културата за 2018 година. Настанот има и музички дел, во кој учество ќе земаат хорот и оркестарот при Основното училиште Гоце Делчев, балетска точка од учениците од пето оделение од истото училиште и настап на групата The Queens. А како специјални гости го најавуваме настапот на танчерската група Dancers United од Скопје. Тоа се деца со Даунов синдром, кои што во Киелце, Полска, оваа година на светското првенство во хип-хоп танци го освоија првото место во пара категорија. Покрај фотографии, посетителите ќе имаат можност да си купат и дел од рачните изработки на лицата од Дневниот центар во Виница.